жените најчесто го носат товарот за неплатената домашна работа и грижата за други лица, односно за постари лица и за деца. Заради тоа често пати се економски неактивни, односно не бараат работа надвор од домот. Како резултат на тоа, честопати се изложени на ризик од социјална исклученост и ризик од трпење домашно насилство. Поделете ја женската работа. Нужно е изедначување на минималната плата во женските индустрии, кожарската и текстилната, со минималецот во сите останати гранки. Жените во Македонија заработуваат во просек 12,5% пониска плата од мажите. За да се надмине овој јас, потребно е да се создадат услови за жената да може да се приклучи на пазарот на труд. Еднакви плати за мажите и жените за побрз економски развој. Законот за еднакви можности на мажите и жените во Република Македонија обезбедува еднаков пристап во вработувањето за обата пола. Сепак, денес 24% жени се помалку вработени отколку мажи. И стапете за еднаквите можности. Дискриминиране и грубост се нон реализимните одрета ве темелорете нјери од сино нивел економик, политик, а што е да шочрор. Во некој стиш парачет е свидате на да во првширене сајто плот на джита процесет шочроре. Не може да очекувам подобрување на економскиот статус на жените, се додека времето и талентите на жените се помалку вреднувани од времето и талентите на мажите. Не подценувајте според тоа што не го можеме, почитувајте не според тоа што го можеме. Мораме да се стремиме кон едноставни, но големи промени. Мажите да еднакво да извршуваат домашната работа, жените еднакво да напредуваат во светот на работата. Момчињата и девојчињата да имаат еднакви можности за реализирање на нивните соништа.